Во чест на поетот, пригодна манифестација со која Центарот за култура во Штип одбележа 99 години од раѓањето на Ацо Шупов. Признанието за афирмација на делото и ликот на поетот Ацо Шупов годинава му припадна на Паскал Гилевски. Настанот започна со читање поезија од Шупов, пошто за Гилевски беше прочитана и кратка биографија. Настанот беше искористен за промоција на 10-те тома собрани дела на Раде Силјан, за кого говореше академик Витомир Митевски. Збор за избор од неговото творештво, еден пресек, главно од поезијата, доминатно тука е поезијата негова во овие 10 тома, има неколку тома на критиката и уште некои библиографски така делови. Значи, ако вака го познаваме Раде како творец, ќе забележиме дека ова е само еден мал дел од неговото творештво, бидејќи тоа е познат и како есеист, познат е и како издавач на антологија, антологичар и така натаму, но во овој случај накусо би рекол дека тој излегува од рамките на она што е само, што би ма рекли, писател, бидејќи познато име на културната јавност дека тој е и издавач, собственик на еминентната, и јас би рекол една од најдобрите, ако не е најдобрата, издавачка куќа во Македонија, Матица Македонска, тој е организатор на културниот живот во голема мера во Скопје. За Митевски собирањето дела едно сумирање на искуство и резултатите на книжевен план, а во тој поглед, вели, Раде Силјан има многу што да ни каже. Инако манифестацијата во чест на поетот се одржува веќе 38 години поред, од 1985 година само 3 години по смртта на Шупов. Признанието пак се доделува неколку години поред. Програмата во чест на Шупов продолжува и вечерва со поетско-музичкиот перформанс «Молитви на моето тело», кој ќе се одржи во театарот во Штип.